Крајот на трети век го означил почетокот на тровековниот транзициски период од антиката во средниот век, кој бил проследен со значајни историски промени за Европа. Тоа бил период кога територијата на Македонија се нашла во виорот на динамичните настани кои го менувале текот на историјата. Во тоа време најмаркантните императори кои ја одбележале оваа историска епоха биле Максимијан Галерий, Константин I и Теодосиј I. Тие војувале и донесувале клучни политички и религиски одлуки за време на нивниот престој во Македонија. Јустинијан I, родум од околината на Скопје, со своето владеење воспоставил историски темелник кој го означил крајот на транзицијата од антиката во средновековието, со тоа означувајќи ја новата епоха за Европа. Со централната позиција на Балканот, културно-историските традиции асоцирани се славните Александар и Филип, вклучително и со светиот апостол Павле. Македонија неизбежно се нашла во средиштето на империјалната политика и идеологија. Кога војската во 284 година, во близина на градот Никомедија, го прогласила за нов римски император дотогашниот командант на императорската гарда Диоклецијан, малкумина верувале дека тој ќе биде личноста која ќе го донесе и крупниот пресврт во Римската империја. За неполна деценија, Диоклецијан извршил суштинска реформа во империјалната управа, воведувајќи го новиот тетрархиски систем заснован на владеењето на четворицата, двајца Августи и двајца Цезари, помлади императори. Сепак, директниот ефект за Македонија што ќе го предизвика новото издигнување на нејзиниот статус, не произлегол од Диоклецијан, туку од неговиот Цезар Максимијан Галерий, кому му била доверена управата на речиси целиот регион на Балканот. Во тоа време, веројатно, ниту самиот Диоклецијан не можел да предвиди дека некогашниот чувар на говеда Галерий ќе се стекне со толкава моќ за да го предизвика предвременото повлекување на Августите од императорската функција. Своите империјални претензии Галерий ги навестил веќе во 297, 298 година, по крупната победа на Истокот над персискиот владетел Нарзес, што попримило и идеолошка димензија преку неговото поистоветување со Александар Македонски. Тој се осмелувал дрско да тврди дека и мајка му го зачнала на истиот начин како Олимпијада, мајката на Александар Велики, од еден змеј. Аврелий Виктор, Книга за императорите. Обседнатоста на Галерий со славниот македонски цар, која веројатно придобила и мистична форма на реинкарнација, го предодредила неговиот избор на Солун за свое главно политичко седиште. Одлуката за ваквиот избор, која следела во 298 година, воопшто не била случајна. Фактот што во Солун во континуитет биле негувани културно-историските традиции од времето на Филип и Александар, наполно се вклопувало во амбициозната политичка и идеолошка програма на Галерий. Остатоците од престижните објекти во рамките на Галериевиот палатијален комплекс илустративно сведочат за грандиозноста на неговата амбициозна империјална шема. Како резултат на тоа, Солун се стекнал со статус на еден од главните политички центри во империјата. Триумфалната арка на која Галерий визуелно ја претставил својата победа над персискиот владетел, несомнено предизвикувала силен восхит кај солуњаните. Особено што тоа ја враќало меморијата преку паралелизмот со некогашните славни подвизи на македонскиот цар. Влегувајќи во фокусот на Галериевиот политичко-идеолошки концепт, Македонија од крајот на трети век добила ново значење и статус во империјата. Интегрален дел од ваквиот концепт била иницијативата на Галерий за издвојување на неприродните територии кои во минатото биле вклучени во административните граници на Македонија. Во самиот крај на трети и во почетните години на четврти век, Галерий ги формирал провинциите Тесалија и Нов Епир, со чии што издвојување од провинцијата Македонија всушност биле вратени традиционалните географско, историски и етнички граници на Македонија. Кога во мај 305 година Галерий конечно ја обезбедил августовската титула, издействувајќи го предвременото абдицирање на Диоклецијан и Максимијан, Македонија и Балканот го задржале приоритетното место во неговата империјална политика. Начинот на кој биле поделени териториите во Втората тетрархија, 305 до 312 година, ја илустрира тенденцијата за поместување на политичкото тежиште од Рим кон истокот, односно на Балканот и источните провинции. Христијанскиот автор Лактанций го акцентирал фактот дека новата констелација била последица од делувањето на Галерий и останатите императори, кои имале природно варварство и дивјештво туѓо на римската крв. Парадоксот се состоел во тоа што сите владетели од тетрархијата потекнувале од Балканот и не припаѓале на римската политичка елита, туку се издигнале низ суровоста на воената хиерархија. Директна последица од нивното владеење било растечкото значење на новите политички и воени центри лоцирани на Балканот. Тоа ја вклучувало и Македонија како средиште на амбициозната империјална политика и агенда на Галерий. Меѓутоа, четворното владеење набрзо се покажало неодржливо. Издигнувањето на Константициевиот син, Константин Први, за император по татковата смрт во 306 година, го предодредил жестокиот судир кој со сета силина го срушил темелот на тетрархискиот систем и во екот на воените пресметки, додека се наоѓал во Сердика, Галерий ненадејно заболел. Тој во април 311 година, буквално на смртната постела, го објавил едиктот за толеранција кон христијаните. Постојат индиции дека Галерий планирал едиктот да го објави во Солун, што би било логично од аспект на фактот што како стар христијански центар, овој македонски град најдобро би го симболизирал Галериевиот акт на помирување со христијаните. Драстичната промена на односот на Галерий кон христијаните во споредба со почетокот на четвртиот век, кога истапувал како главен иницијатор на суровите прогонства, покажува дека форсирањето на паганството како обединувачка идеологија во империјата станало неодржливо. Изворно потврдените христијански маченици во Македонија од почетокот на четврти век, како свети Еразм од Охрид, маченичките Агапе, Хионија и Ирена од Солун, вклучително и многобројните легенди, сведочат дека христијанските прогонства ги засегнале и македонските градови, како и дека Галериевата нетолерантна религиска политика уште од самиот почеток наидувала на отворен отпор од христијанското население. Галериевиот чин на помирување, манифестиран преку објавениот едикт, значел осознавање на новата реалност. Тоа пак ја навестило најкрупната глобална религиска транзиција во историјата, која набрзо ќе биде и формално санкционирана од Константин Први. Христијанството, всушност, станало главниот стожер на политичко-идеолошката стратегија на Константин Први по неговото брзо издигнување во империјата. Напладне, кога денот започнувал да се намалува, Константин го видел со свои очи трофеот на крст во форма на светло на небото над сонцето, содржејќи натпис: „Освојувај со ова.“ Потоа, во сон му се појавил Христос со истиот знак кој го видел на небото и му наредил да го користи како заштита од сите судири со непријателите. Евсевиј, Животот на Константин. Ваквата креирана девиза за праведната борба со издигнатиот крст како христијански символ му обезбедила на Константин Први широка поддршка не само меѓу христијаните, туку и кај поголемиот дел од населението во империјата, кое во овој период гледало на христијанството низ призмата на сопствените очекувања за промени кои би им донеле подобрување на животниот стандард и личен статус. Веќе во 313 година, Константин Први и Лициниј, како единствени преостанати императори, формално ја санкционирале новата религиска политика со промовирањето на Миланскиот едикт за толеранција. Од 317 година, Константиновата толерантна религиска политика непосредно започнала да се спроведува и во Македонија, откако во директниот судир со Лициниј, под негова власт потпаднала речиси целата територија на Балканот. Црковните автори го акцентираат фактот дека македонците, заедно со другите народи, благодарение на Константин Први, можеле слободно да ја почитуваат својата вера. Експресното формирање на широка мрежа на македонски епископии во период од само неколку години покажува дека територијата на Македонија, како колевка на христијанството во Европа, наполно се вклопувала во новиот идеолошки концепт на Константин. Константин бил свесен за позицијата на Македонија и на градот Солун, кој го избрал за едно од своите главни воено-политички седишта. Неговата иницијатива за изградба на крупно пристаниште во Солун обезбедило капацитет за прием на повеќе од 2000 товарни бродови, до 120.000 копнена војска и 10.000 морнари и коњаници. Ваквата моќна воена концентрација ја илустрира сериозноста на плановите на Константин Први за преземање на целосната власт во империјата, што било реализирано по ликвидацијата на Лициниј во 324 година. Иако подоцнежните легендарни сведоштва го вбројуваат Солун меѓу претендентите за новото седиште на империјата, изборот на Константин сепак бил сведен на мало градче Византион на Босфорот. Новата престолнина била именувана како Константинопол, кој го придобил статусот на Нов Рим, символизирајќи го со самата локација поврзувањата на двата континенти, Европа и Азија, односно Истокот и Западот. Македонија, поради својата централна позиција на Балканот, како и со асоцијацијата со славниот Александар и со светиот апостол Павле, не можела да не се најде меѓу приоритетната политичка и религиска агенда на Константин. Тоа нашло одраз и во одлуката на Константин во 325 година да ја именува ново формираната административна единица диоцеза како Македонија, во која покрај истоимената провинција Македонија се нашле повеќе провинции во регионот на Јужен Балкан. Седиштето на провинцијата и на диоцезата Македонија бил градот Солун. Високиот статус на Македонија е илустриран и во делото Описот на целиот свет и на народите, составено во средината на четвртиот век, каде Македонија е представена како богата земја која го има прекрасниот град, кој е еден од најпознатите во светот и се нарекува Солун. Растечката позиција на Македонија за империјалната политика е илустрирана и со високиот статус на македонските епископи и нивното забележливо влијание во теолошките спорови околу дефинирањето на христијанската доктрина. На Првиот Вселенски собор во Никеа, свикан на иницијатива на Константин I во 325 година, биле присутни тројца епископи од македонското подрачје, од Солун, Скупи и Стоби, кои истапиле како потписници на одлуките со кои аријанството било осудено како ерес. Археолошките наоди од ранохристијанските цркви ширум Македонија сведочат за активното религиско организирање и црковен живот меѓу македонските христијани во овој период. Константиновата конверзија и фаворизирањето на христијанството биле мотивирани од намерата за воспоставување цврста идеолошка основа за обединувањето на империјата. Меѓутоа, Константин бил исправен пред сериозниот предизвик за одржување на тешко стекнатото единство. Раководен од намерата да го осигура воено-политичкиот баланс на Балканот, тој ја инкорпорирал Македонија како диоцеза и истоимена провинција во новоформираната централна префектура Италија Илирик Африка. Идниот развој на настаните само го потврдиле визионерството на Константин во однос на комплексноста во управувањето со Македонија и со Балканскиот регион, каде се вкрстувале интересите помеѓу Истокот и Западот. Наспроти силните заложби на Константин, крвавиот меѓудинастички судир кој следел веднаш по неговата смрт во 337 година, бил придружен со нови прекројувања на територијалната карта. Тоа било проследено и со заострување на религиската поделба помеѓу самите христијани, предизвикана од различната христијанска доктрина застапувана од неговите синови. Како последица од тоа, во 40-тите години од четвртиот век, источните и западните цркви ја прекинале меѓусебната комуникација, а границата на Македонија со Тракија станала меѓник кој ги раздвојувал христијаните од западот и од истокот. Како резултат пак на тоа, Македонија се нашла на самата политичко-религиска граница на поделената империја, задржувајќи ја истовремено улогата на крстосница помеѓу истокот и западот. Религиските поделби дополнително се заостриле по 350 година, кога единствениот преостанат припадник на Константиновата династија, Констанцин II, ја обезбедил целосната власт во империјата. Иако Констанци бил воден од идејата за обединување на империјата, неговата политика на форсирање на аријанството само ги продлабочила религиските поделби. Тоа првенствено се должело на фактот што македонските епископски центри и епископите од поголемиот дел од Балканот ја задржале ориентацијата кон никејската догма, доследно следејќи ја теолошката доктрина на Западната црква. Независно од силните напори на Констанци за воспоставување на аријанството како државна религија, околностите довеле до тоа паганството да стане официјална религија по неговата смрт. Новиот император, Јулијан, 361 година до 363, иницирал широка идеолошка пропаганда за реставрирање на паганството во империјата. Македонија, која ги символизирала најстарите апостолски зачетоци на христијанството во Европа, претставувала посебен предизвик за Јулијан при реализацијата на својата идеолошка програма. Од друга страна, изворните сведоштва кои ја откриваат Јулијановата посветеност кон императорскиот идеал на Александар Македонски ја покажуваат комплексноста на неговиот приот кон Македонија. Во фокусот на Јулијановата политика кон Македонија бил градот Солун, кој што самиот во своите дела го опишал како најважен град на Македонија и нејзина метропола. Ставајќи ја Македонија во историски контекст при опишувањето на достигнувањата на Филип и Александар, Јулијан со недвосмисленост констатирал: „Зарем сега има потреба за посилни докази за да се покаже дека Македонија била славна и голема од дамнина?“ Јулијан, панегирик за императорката Евсевија. Меѓутоа, наспроти поддршката која Јулијан ја добил од одредени високи кругови во Солун, кои ја споделувале паганската идеологија, неговата религиска политика наишла на силен отпор кај христијаните во Македонија. Неговата решителност да го реставрира паганството со сета жестина ја почувствувале граѓаните на Тивериопол, денешна Струмица. Еден од светите во Тивериопол, по име Петар, искрено обземен од божествената ревност, се спротивставил на тираните и извикал: „О, престапници, непријатели на вистината, како смеете, откако си ставивте маска на судии и си зададовте изглед на суд, да пролевате невина крв на праведни, во кои што нема ништо достојно за смрт, туку напротив, сѐ е достојно за почест и за венци?“ Откако ги чуле овие зборови, тираните пламнале од гнев и заповедале да го соблечат светецот, да го легнат на земја, да го бијат со стапови и да му ги отсечат рацете и најпосле со меч да го убијат. Епизодата од масакрот на христијаните во Тивериопол детално е опишан од архиепископот Теофилакт Охридски, кој го илустрира радикалниот приот кон кој прибегнувал Јулијан при наметнувањето на паганската идеологија. Овој чин истовремено ја символизира доследноста на македонските христијани во опстојувањето на своите религиски убедувања. Култот на светите 15 тивериополски маченици останал трајно сведоштво за длабоките христијански традиции на просторот на Македонија. Опседнатоста со намерата да стане нов Александар го втурнала Јулијан во воена авантура против Персијците во 363 година, која го чинела неговиот живот. Општо земено, краткото владеење на Јулијан немало капацитет да го промени курсот на империјата, цврсто востановен од Константин Први и заснован на нераздвојната поврзаност на империјалната власт со христијанството. Паганската реакција на Јулијан сепак дополнително ја продлабочила поделбата меѓу западните и источните цркви, кои се мобилизирале во одбраната на христијанството и на сопствената теолошка доктрина. Цврсто застанувајќи во одбраната на христијанството и на дефиницијата на никејската догма, македонските епископи дополнително ја истакнале својата позиција во тогашните сложени религиски односи. Со повторното востановување на христијанството како официјална религија во империјата по смртта на Јулијан, Македонија во наредната деценија повторно била претворена во крајна гранична зона на политичкото и религиско влијание на западниот император и на западната црква. Македонските епископи доследно ја застапувале никејската догма, воспоставувајќи тесни односи со западните епископи. Во 70-тите години од четвртиот век настапила нова промена во констелацијата на Балканот. Причината за тоа биле готите. Продорот на готите на Балканот и нивното инфилтрирање во Тракија ја претворило Македонија во своевидна тампон зона со готските сили, а одбраната на нејзиниот пограничен појас станало врвен стратегиски приоритет за новиот западен империјатор Грацијан. За поефикасна воено-административна управа, Грацијан ја инкорпорирал опширната територија на поголемиот дел од Балканот, во кој влегувала и Македонија, во рамките на новоформираната префектура Илирик. Меѓутоа, Грацијан нема да биде императорот кој ќе ја донесе фундаменталната промена што ќе ја предизвика дефинитивната поделба на империјата. Тоа ќе биде опитниот воен командант од Шпанија Теодосиј, кого Грацијан во 379 година го промовирал за нов источен император со задача да ја разреши готската криза на целиот простор на Балканот. Иако првичниот судир на Теодосиј со готите, кој бил концентриран на македонската територија, завршил со целосен неуспех, неговиот двегодишен привремен престој во Македонија дополнително го истакнал нејзиното значење за тогашните империјални односи. Во периодот од 379 до 380 година, Солун функционирал како привремено империјално седиште на Теодосиј, каде било префрлено и административното седиште на префектурата Илирик. Во овој македонски град, во 380 година, Теодосиј го објавил и познатиот едикт со кој никејската доктрина била прогласена за официјална државна религија во империјата, пошто следело и неговото покрстување од солунскиот епископ Ахолиј. Ваквите постапки на Теодосиј влијаеле мобилизирачки за Западната црква, која ги интензивирала контактите со македонските епископи. Посебно активен бил миланскиот епископ Амброзиј, кој во писмото до солуњаните по смртта на Ахолиј во 382, односно 383 година, ги истакнал големите заслуги на епископот за Македонија и неговата висока свештеничка чест со која му се заколнал на македонскиот народ. Во тие моменти веќе се насетувало дека е на повидок остар религиски судир кој наскоро ќе ја претвори Македонија во своевидно јаболко на раздорот помеѓу западните и источните цркви. Сепак, требало да помине неполна деценија и промена на западниот императорски трон, за Теодосиј да издејствува приклучување на Македонија и на целиот Балкан во источната политичка сфера. Со договорот склучен во Солун во 387-та, 388-та година, Теодосиј издејствувал крупни територијални отстапки од новиот западен император Валентинијан Втори. Ефектите за Македонија станале видливи веќе во 388-та година, кога Македонија била поделена на две провинции: Македонија Прима, со седиште во Солун, и Македонија Салутарис, со седиште во Стоби. Тоа било проследено и со религиска пропаганда, која била спроведена за време на краткиот престој на Теодосиј во Стоби и во Скупи. Ваквите административни промени биле дел од сеопфатниот план на Теодосиј за стабилизирање на Македонија и на регионот, со крајна цел промовирање на Солун во главен политички центар на Балканот. Меѓутоа, Теодосиј не можел ни да замисли дека неговите империјални планови и покрај обезбедената доминација во империјата ќе бидат попречени од никој друг, туку од самите граѓани на Солун. Инцидентот со смртта на популарниот учесник на трките со кочии го предизвикало масовното востание на солуњаните во 390-та година, што резултирало и со ликвидација на командантот на војските на Илирик, Бутерих. Дознавајќи за веста, императорот бил обземен со гнев. Не можејќи да го издржи напливот на страст, ги прекршил границите и контролата на разумот, ги извлекол мечевите на неправдата. Не правејќи разлика, ги погубил невините и виновните заедно. Многумина биле покосени како класија во берба. Теодорит, Црковна историја. Само за 3 часа биле ликвидирани 7000 луѓе, чија што крв го исполнила Солунскиот хиподром. Наместо да го гледаат спектаклот на игрите, граѓаните станале сведоци на сопствената смрт. Ваквиот незапамтен чин во историјата на Солун го довело Теодосиј во директна конфронтација со Западната црква. Миланскиот епископ Амброзиј веднаш го екскомуницирал од црковната богослужба. Зауздан од дисциплината на црквата, Теодосиј се покајал толку понизно што мнозинството, кое што се молело заедно со него, плачело со повеќе емоции што го гледа императорското достоинство така ничком клекнато, одошто кога чувствувале страв од тој великодостојник кога бил разгневен од нивното погрешно делување. Свети Августин, Градот на Бога. Теодосиевото покајување го символизирало индиректното признавање на приматот на Западната црква во Македонија, која преку Амброзиј се поставила како силен заштитник на солуњаните и на македонските епископи. Но, ваквиот развој на настаните сепак не го поколебало Теодосиј, кој со уште поголема решителност се зафатил за реализирање на својата политичка стратегија на Балканот. По дефинитивното разбивање на готските сили во Македонија во 392 година, Теодосиј ги реализирал зацртаните планови, промовирајќи го Солун за седиште на префектурата Илирик, која се здобила со перманентен статус. Солун е голем и добро населен град кој им припаѓа на македонците, но исто така е седиште на Тесалија и Ахаја, и исто како и на другите останати народи кои стојат под префектот на Илирик. Амброзиј, Живот и дело. Сведоштвото на миланскиот епископ Амброзиј најдобро го илустрира значењето на Македонија во тогашните политички и религиски односи, како и високиот статус кој Солун го придобил како политичко и религиско средиште на Балканот. Припишувањето на припадноста на Солун на македонците воедно ја илустрира етнонимската претстава за доминантноста на македонците во Солун и во Македонија, која ја споделувале мнозинството автори од тоа време. Во изворните сведоштва од овој период, Македонија е претставена како земја која граничела со планината Олимп и реката Нест, чие што поминување значело навлегување во земјата на македонците. Успехот на Теодосиј во обединувањето на империјата под негова целосна власт траел само една година. Теодосиевата ненајдена смрт во 395 година ја означило дефинитивната поделба на империјата на Источна Византија и Западна Римска империја. Меѓутоа, спорот околу припадноста на префектурата Илирик го предодредило остриот судир за политичка и религиска доминација помеѓу поделените империи, кој со сета жестина се одразил на територијата на Македонија. Во конфликтот директно биле инволвирани и готите, предводени од воинствениот Аларих. Македонија директно го прочувствувала присуството на готските сили, но само за кратко. Воено-дипломатските маневри на византискиот двор резултирале со пренасочување на готите кон Рим. Ефектот за Македонија било обединувањето на провинцијата Македонија преку административниот акт на византискиот двор за укинување на провинцијата Македонија Салутарис, кое било извршено во 402 година. Во 408 година била санкционирана и формалната поделба на префектурата Илирик, во која диоцезата Македонија како дел од префектурата Илирик останала под контрола на Византија. За разлика од Византија, која во 408 година конечно се ослободила од готскиот проблем, Западната Римска империја директно ја почувствувала готската наезда, која резултирала со освојувањето на Рим во 410 година. Отсуството на воено-политичка конфронтација за Балканот било заменето со судир за религиска доминација помеѓу најмоќните цркви во тоа време, Константинопол и Рим, кој со сета енергија се концентрирал во Македонија. Пресудно за исходот од религискиот судир биле повеќе децениските блиски односи на македонските епископи со западните црковни поглавари. Тоа му овозможило на папата Инокентиј Први во 412 година и формално да го легализира влијанието на Римската црква во Македонија со промовирањето на Солун во папски викаријат. Црквата во Солун се стекнала со јурисдикција на целиот простор на Илирик. Со тоа Македонија преку Солунскиот викаријат се здобила со раководна улога при решавањето на сите црковни прашања на поголемиот дел од Балканот. Позиционирањето на Солун како политички центар на Византија на Балканот и црковно средиште на Рим во регионот недвосмислено го илустрира истакнатото значење на Македонија во политичките и религиските односи. Подигнатите фортификации, базилики, раскошни вили, јавни и приватни градби илустрираат развиен и богат градски живот во Македонија во почетокот на петиот век. Посебен подем забележале градовите Солун, Филипи, Амфипол, Стоби, Хераклеа Ликенстицка, Баргала, Лихнит, Скупи, Едеса, Сервија, Верија, кои имале и статус на епископски центри. Истакнатата позиција на Солун, како римски викаријат, предизвикала посебен револт меѓу црквите во Ахаја, кои се нашле во подредена позиција. Следејќи ја црковната политика на Константинопол, тие често се бунеле против македонските епископи. Меѓутоа, со енергичната интервенција на римските папи, споробите биле разрешувани во полза на солунскиот епископ. Во такви услови, византискиот император Теодосиј Втори, по издејствувањето од западноримскиот император преземање на територијата на Западен Илирик во 437, односно 438 година, се одлучил да изврши трансфер на седиштето на префектурата Илирик од Солун во Сирмиум. Ваквиот чин на Теодосиј, покрај поефективното справување со новата опасност која доаѓала од хуните од север, бил директно поврзан со настојувањата на Византија за обезбедување црковна јурисдикција на Балканот преку црквата во Сирмиум како противтежа на римскиот викаријат во Солун. Меѓутоа, сериозноста на надвиснатата хунска опасност за Балканот ја принудила Византија во 440, 441 година да го врати седиштето на префектурата Илирик во Солун. Соочен со новата состојба, византискиот двор иницирал процес за формирање на нов култ на Свети Димитрија во Солун, кој претставувал своевидна модификација на претходната легенда за култот настаната во Сирмиум. При тоа била креирана претстава дека Солун бил местото на загинувањето на Свети Димитрија наместо Сирмиум. Како основа за креирањето на новата легенда бил земен фактот што Димитрија бил родом од Солун, при што биле интегрирани и македонските религиски традиции. Како резултат на тоа, култот на Свети Димитрија, кој од овој период орално почнал да се шири меѓу граѓаните од средината на петиот век, постепено станал нераздвоен сегмент од нивниот религиски идентитет. Тоа воопшто не било случајно, со оглед дека Симеон Метафраст, пишувајќи во 10-тиот век, врз основа на оригинални извори, го идентификува Солун како родно место на Димитриј, посебно акцентирајќи го фактот дека, што се однесува до родителите, тој бил од важен и најславен род, самиот потекнувајќи од античките Македонци. Тоа било период кога Византија се справувала со хунските освојувања на Балканот, кои пак ја претвориле Македонија во своевидна тампон зона со хунските сили. За поефективна заштита од хунските напади, Византискиот двор во 448 година се одлучил да изврши нова административна поделба на провинцијата Македонија, овој пат на провинциите Македонија Прима и Македонија Секунда, со седишта во Солун и во Стоби. Воениот ангажман во комбинација со вештата дипломатија и овозможило на Византија да се ослободи од хунскиот проблем во 453 година по смртта на нивниот водач Атила. Вакуумот, настанат по распадот на Хунскиот племенски сојуз, го пополниле источните готи, кои во 70-тите и 80-тите години на петтиот век се наметнале како сериозна опасност за Византија. Нивниот налет го почувствувала и Македонија, посебно градовите Стоби и Хераклеа Линкестиска, кои биле директно погодени од готската наезда. Со активните воено-дипломатски мерки, Византија го спречила утврдувањето на готите на просторот на Македонија, поттикнувајќи го нивното пренасочување кон Италија, каде во 493 година било создадено Источно-готското кралство. Во периодот на готските напади во Македонија, особено дошла до израз улогата на црковната елита, која ја презела и политичката репрезентација на граѓаните во македонските градови. Веројатните ветени привилегии од Византија повлијаеле за откажување на лојалноста кон Рим од страна на македонските епископи за време на црковниот раскол помеѓу западните и источните цркви, кој настанал во периодот од 484 до 518 година. Привременото престанување на функционирањето на римскиот викаријат во Солун претставувало директна последица од преклонувањето на македонската црковна елита кон Константинопол. По повторното воспоставување на унија меѓу западните и источните цркви во 519 година, бил обновен Солунскиот викаријат, а со тоа и папската јурисдикција во Македонија. До почетокот на шести век, во Македонија и во останатите балкански провинции на Византија настапиле значителни промени во социјално-економската и политичката структура. Процесот на економско слабеење на помалите и средните градови особено се засилил во текот на петтиот век. Како резултат на тоа, помалите градови постепено го изгубиле урбаниот изглед и се претвориле во села, а некои од нив и целосно исчезнале. Процесот на дезурбанизација се рефлектирал и врз одделни македонски градови кои го изгубиле претходното значење и започнале постепено да опаѓаат. Тоа се одразило и врз намалувањето на бројот на градовите во Македонија до шестиот век од околу 100 на четириесетина. Паралелно со тоа, се одвивал и процес на распаѓање на руралните населби, проследен со значително намалување на руралната популација. Сето тоа се рефлектирало со ослабување на економската инфраструктура на Балканот. Градот Солун бил еден од ретките македонски градови кој го избегнал процесот на рурализација, позиционирајќи се како најважен град на Византија на Балканот. Политичките и црковните состојби од темел биле придвижени од новиот византиски император, кој потекнувал од околината на Скупи, Скопје, чие што владеење ќе означи новата епоха не само за Македонија, туку и за Европа во целина. Тоа бил славниот император Јустинијан Први. Со стапување на Јустинијан Први на византискиот трон во 527 година, настапил процес на целосна реконфигурација на политичко-идеолошката стратегија на Византија, што било проследено со коренито редефинирање на безбедносниот систем на Балканот. Јустинијановите намери за политичко-идеолошка реорганизација на Балканот коинцидирале и со офанзивната воена стратегија која Византија започнала да имплементира од третата деценија на шестиот век со походите кон Дунав и Медитеранот. Ваквата стратегија, меѓу другото, била фокусирана и кон утврдување на одбраната на дунавската граница за поефикасно справување со нападите на варварите, што ги вклучувало и словените, кои живееле во близина на реката Дунав. Во екот на триумфалните освојувања на Медитеранот и извесното стабилизирање на одбраната на Дунавскиот лимес, Јустинијан во 535 година го промовирал новоподигнатиот величествен град во близина на неговото родно место во околината на Скопје во нова архиепископија која ја именувал Јустинијана Прима. Јустинијановата новела 11, во која конкретно се наведуваат привилегиите на архиепископијата Јустинијана Прима, ги илустрира амбициозните империјални проекти на Јустинијан во врска со неговото родно место. Со ваквата одредба, која претставувала директно вмешување на империјалната власт во црковните компетенции, бил откинат значителен дел од територијата под јурисдикција на Солунската црква, која дотогаш имала неприкосновена позиција на Балканот како папски викаријат. Како дел од реорганизацијата на црковните односи во Илирик, Јустинијан го лишил солунскиот епископ од секакво општење со епископите од провинциите под надлежност на архиепископот на Јустинијана Прима, во кои влегувале и епископите од Македонија Секунда. Содржината на новелата 11 претставува демонстрација на намерата на Јустинијан за легитимирање на административните и црковните овластувања на Јустинијана Прима во префектурата Илирик, вклучително и над балканските територии кои биле повторно освоени за негово време. Ваквиот акт бил можен единствено со целосно игнорирање на претходниот статус на Солун како префекторијално и црковно седиште на Илирик за сметка на легализирањето на статусот на Јустинијана Прима. Интегрален дел од ваквите планови на Јустинијан било и трансферот на седиштето на префектурата Илирик од Солун во Јустинијана Прима. Иако тоа останало само негова желба, без практична реализација, Јустинијан се зафатил со реализација на административните промени со кои Македонија повторно била обединета во единствена провинција кон крајот на третата деценија на шестиот век. Тоа е период кога Јустинијан имал неприкосновена позиција по воените успеси на Балканот и на Медитеранот. Меѓутоа, Јустинијан се соочил со сериозен предизвик за реализирање на идејата за наметнување на империјалниот авторитет во религиските прашања, поради спротивставувањето на Римската црква. Ваквите состојби биле причина Јустинијан со новелата во 545 година да санкционира нова состојба, со која архиепископијата Јустинијана Прима придобила нов статус на папски викаријат, но без прецизно дефинирани односи со стариот римски викаријат во Солун. Ваквиот чин не подразбира дека Јустинијан целосно потклекнал под притисокот на римското папство, иако со тоа тој директно го признал неуспехот во намерата за воспоставување на црковна противтежа на римското влијание преку Јустинијана Прима. Новелата, во извесна смисла, го потврдува континуитетот на политиката на Јустинијан, кој сепак се надевал дека во подобри околности во перспектива ќе може да се потпре на Јустинијана Прима како своевиден стожер на неговата моќ, а во контекст на стратегиската визија за религиска реунификација и ефективно управување со регионот на Балканот. Во 40-тите години од шестиот век, Јустинијан се соочил со нов предизвик: првите самостојни напади на словените на Балканот. Изворната реконструкција на регионалниот фокус на походите на словените преку Дунав покажува дека Византија посебно се грижела за заштитата на Македонија, додека во извесна смисла ги толерирала нападите кои директно не ги загрозувале градовите како Солун или престолнината Константинопол. Стратегиското значење на Македонија за Византија се потврдува од експресниот византиски воен одговор на првиот поорганизиран поход на словените кој следел во 550 година. Преминувајќи го Дунав, словените непречено продреле до околината на Ниш со план да го освојат и самиот град Солун. Алармантноста на Јустинијан од плановите на словените за освојување на Солун, која се рефлектирала и врз одлуката за пролонгирање на воениот поход во Италија, може да се доведе и во врска со заштитата на Јустинијана Прима, која би се нашла на директен удар при движењето на непријателските војски од Ниш во правец на Солун. Меѓутоа, самата вест за упатувањето на крупна византиска војска предводена од прославениот командант Герман влијаело врз обесхрабрувањето на словените, кои веднаш се откажале од походот кон Солун, пренасочувајќи ги своите продори кон Далмација, и Герман тогаш не се решил да ги проследи словените и да ги протера од Далмација, задоволувајќи се со заштита на Македонија. Изборот на воената тактика потврдува дека за Византија од приоритетно значење било да го одбрани стратегискиот појас кај Македонија и Тракија, со која се обезбедувала контролата на клучните патни комуникации и се заштитувале најважните градови како Солун и Константинопол. Во случај на загрозување на овој стратегиски појас, Византија веднаш се решавала на воена мобилизација, директно интервенирајќи во спречувањето на натамошните продори на непријателите. Ваквата стратегиска концепција се одразила и во реконфигурацијата на безбедносниот систем на Балканот, која на иницијатива на Јустинијан била комплетирана во средината на 50-тите години од шестиот век. Импресивната фортификациска дејност е илустрирана преку изградените 600 фортификациски објекти со кои бил опфатен поширокиот регион на Балканот. Фортификацискиот систем целосно бил дизајниран за поефикасно справување со варварските продори преку Дунав, што се одразило и врз јакнењето на одбраната на Македонија. Ваквиот одбранбен концепт на Јустинијан се покажал како мошне ефикасен, бидејќи до крајот на неговото владеење во 565-та година, како и во наредната деценија, не бил регистриран ниту еден самостоен напад на словените. Јустинијан со своето владеење воспоставил историски темелник кој го означил крајот на транзицијата од антиката во средновековието. Со импресивната градителска програма, тој обезбедил физичка бариера онаму каде што немало природна граница, со што истовремено го прокламирал универзализмот, ограничувањето и експанзијата на империјата. Иако Јустинијана Прима за неколку децении го надживеала императорот, таа до крајот на своето егзистирање сепак останала под сенката на нереализираните Јустинијанови амбиции, кои подоцна повторно ќе бидат заживеани во Македонија и интегрирани во традициите на Охридската архиепископија.